да шутира, но беше непрецизен. Во 56-та минута, при еден слободен удар од 45 метри, Ерера испрати една долга топка, заспана беше струмичката одбрана, Велковски стоперот на работнички го постигна својот втор погодок оваа сезона, се покажа подоцна за седма победа за фудбалерите на работнички. Домакините има шанса преку Тошевски.